Повторно загадена Оризарска река кај кочанското село Оризари. Веќе два дена водите во реката се модри и истекува пена, а се шири и неподнослива реа, алармираат од Кочанското здружение на спортски риболовци. Екологистите бараат надлежните веднаш да излезат на терен, да земат мостри и да го најдат виновникот. Конкретно е забележано промена на бојата на водата и јак мирис кој што се шири. Претпоставките дека се работи за некои фирми кои што работат со текстил и се испушта боја. Тоа се наши претпоставки, не можеме конкретно да кажеме дека се работи за тоа. Од надлежните не добивме одговор на прашањето дали инспекторот за животна средина излегол на терен и зел мостри од водите на реката. Оризарска река е притока на Брегалница, така што на овој начин се загадуваат и водите во најголемата река во источниот регион, која во јуни, поради пукнато црево, целосно побеле. Виновникот експресно беше откриен, а Државниот инспекторат на компанијата Техникал Текстил им изрече мандатна казна во висина од 3000 евра, бидејќи инцидентот не го пријавиле и на тој начин го прекршиле законот за води. Несовесното однесување кон водите стана наше секојдневие. Пред два дена целосно со пена осамна и градската фонтана во Струмица. Причина за ова несекојдневна појава се граѓани кои во неа истуриле прашок за перење.